Почитувани гледачи, добро вечер со најновото издание на ТВ Дуелот Самовистина. Вечерва наши гости, веднаш ќе одам со најавата на гостите. Тоа се амбасадорот Христо Никовски и председателот на Достоинство партијата Стојанче Ангелов, генерал Стојанче Ангелов. Еве имам чест со двајца ветерани, еден дипломатски ветеран или дипломата и еден полициски ветеран или воен, како да кажеме, воен ветеран. Добро вечер, господа. Благодарам што се одзвавте на поканата да сте дел од вечерашното издание на Самовистина. Јас, еве, како втора емисија после дуелот во вторникот, ќе си земам за право да ве прашам за коментар за она што го кажаа двајцата лидери и како, нели, едно телевизиско случување преку кое што, нели, пошироката македонска јавност можеше да се информира како размислуваат кога вака еден спроти друг, очи во очи гледајки се, размислуваат, значи, председателите на двете неголеми политички партии. Еве, господин Никовски, прво од вас ке почне. Па мислам дека тоа беше еден убав дострел. Прво, одлично го организиравте од ваша страна како телевизија. И второ, знаете, такви дуели ние не сме имали многу. Биле ретки и мислам се до сега искуство тако немаме. Така беше ова еден, би рекол, еден нов почеток, еден пресврт во таа политика и би било добро такви дуели да има што почесто. Знаете, затоа што ако има позиција и опозиција кои се борат, мислам, на еден коректен преценачен или така, за власт и за, со добри идеи, овие ги фултерират, ни ги покажуваат и најдобар, на најдобар начин народот да ги сознае е баш преку тие дуели. Сега, дали дуелот ги постигна сите цели, дали беше на високо ниво, дали беше, нели така, успешен или полууспешен, све тоа се други теми. Ги видов реакциите, многу често се осудуваат, нели, двата лидери за речникот, за, нели така, за начинот на кој пристапили све. Јас го поздравувам тој дуел и мислам дека во целина беше успешен и дека е добро да се продолжи таква практика. Така, од секогаш и ние новинарите сме се прашувале зошто, да речеме, ако клониме кон тој демократски западен свет, зошто, ако ги гледаме таму, нели сите оние претенденти за освојување на власта, независно дали како председател или, не знам, за учество во Конгрес и Сенат или во парламенти, зошто прават дуели, дури прават, не знам, на половина трка, па прават, нели, на крај на трката, прават на почетокот на трка, а кај нас овде нема дуели, јавноста е скратена за една таква можност, но еве да ги пофалиме сега овие двајца најнови, како да кажам, председатели. Знаете, на двете неколку политички партии. Дека народот не е доволно информиран за клучните проблеми со кои се соочува општеството или барем не е целосно и детално информиран. Луѓето ги знаат можда начелно проблемите, меѓутоа не длабински. И ова е начин де факто да се продре малце под длабински и да им се помогне на луѓето да заземат правилен став. Знаете, што ако имате делумни информации, ако немате јасна представа што се случува, кои се тенденциите, кои се намерите, кои се целите на политичките фактори, нели така, се оди во погрешна насока. Затоа е добро да се полека-полека филтрираат сите тие главни теми, главни проблеми и да на тој начин може да се добие и квалитет, разбирате, и да се сите тие вредности што се важни за сите нас да дојат до израз. Така се зрее, што се вика, веројатно и тие зреат и политичките партии, така се зрее. Господин Ангелов, дуели немаше затоа што претходниот премиер и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски бегаше од дуели како ѓавол од крс. Тој не само што бегаше од дуели, туку воопшто не се појавуваше ни на некои обични интервју кај критички настроени новинари, со исклучок на крајниот период од неговото владење. За разлика од него, премиерот Зоран Заев собра храброст за нецела година два пати да излезе на дуел со лидерот на опозицијата, иако немаше, ако гледаме од аспект на притисок, некоја голема причина на тоа, туку на овој начин премиерот Зоран Заев само го подобрува демократскиот амбиент и во согласно на она што господинот Никовски го кажа, дуелите треба да станат нормални и редовни и на нив лидерите да ги кажат нивните визии за државата, да кажат што прават, што имат намера да направат, воедно опозицијата да може да критикува. Според мене во овој дуел, кој што беше и рискантен чекор за премиерот Заев, тој беше убедлив победник, бидејќи одговори на сите непријатни прашања, се воздржа од неколкуте силни провокации и иако по некое правило во таа политичка наука, обично победници на вакви дуели се лицата од опозицијата, кои што може да зборуваат многу од една многу по-комотна ситуација,
и успех е за лицето кое што представува власта, дали е тоа премиерот или друг представник на власта, да извади нерешено. Сметам дека сепак во овој дуел премиерот Зоран Заев однесе победа, односно македонските граѓани може да ја слушнат неговата визија за она што следи во нашата држава, но и за она што досега е направено. А вие рековте го пофаливте Заев затоа што прифатил дуел, меѓутоа треба да го пофалите и Мицковски, и тој опозицијата секогаш бара дуел. Прифатил дуел. Значи опозицијата и во време додека Никола Груевски беше премиер и претходниот лидер на опозицијата Бранко Црвенковски и Зоран Заев откако ја преземе улогата на лидер на опозицијата, постојано бараа дуели, но Никола Груевски не собра храброст ниту еднаш да седне на така нареченото жешко столче, како што вие од медиумите го нарекувате, да може да се погледнат во очи, како што тоа го направија премиерот Заев и лидерот на опозицијата Мицковски, и при тоа во ова прилика и честитам на двајцата на одважноста да се појават на еден ваков дуел. И сметам дека немаше навреди еден момент кој што во јавността се зборува. Може би имаше употреба на одредени изрази, не секој дневни, но во ниједен момент не видов навреда. Имаше или она дека имало лична дисквалификација. Ние зборуваме за факти. Премиерот Заев изнесе факти кои што се општо познати на јавноста околу околу лидерот на опозицијата кој што бил асистент на неговиот татко. Тоа не сметам дека е некаква лична дисквалификација, бидејќи е факт кој што е општо познат на целата македонска јавност. Да. Добро, тука се сите, како се вика, сите кога доаѓаат на еден дуел, треба да имате, кога доаѓаат сите на еден дуел, нормално дека треба да се подготвени со елементи, со информации. Да, нема треба помош на господинот Никовски нешто. Да. Добро, може би мало само загрснување се случува, ова емисија во живо, така. Господине Ангелов, еве едно што ми остави впечаток во ваше искажување за дуелот, рековте презеде господинот Заев рискантен чекор. На што мислите, зошто рискантен чекор? Па бидејќи одговорот на некој прашање може да биде непријатен, а и постои секупат можност од провокација, бидејќи како што реков, лидерот на опозицијата се наоѓа во една комотна ситуација и може да зборува што сака. Тој не е на власт и од таа комотна позиција може да каже се што ќе му падне на ум, за разлика од него премиерот мора да внимава, како што беа неколку незгодни прашања. Од друга страна, премиерот Зоран Заев немаше некоја силна причина, односно не беше принуден да излезе на ваков дуел. Тој само покажа добра волја за да го подобри демократскиот амбиент во државата. Интересот на граѓаните секогаш е доволна и силна причина да се слушнат. Господин Николски, може ли да се вклучите? Да се слушува. Не заборавајте дека премиерот власт е секогаш во подобра позиција, бидејќи има сите факти, сите аргументи, знаете. Опозицијата е сепак лимитирана, така да во сите тие дуели опозицијата настапува со нешто што прибрала. Власта настапува све и во рака. Така да, хендикепот во принцип... Мицковски излезе со податоци кои што се собрани по разузнавачки пат. Одговорно тврдам за фирмите, од каде знае, например, за одредени фирми, отворени во Бугарија, нешто што е сосем нормално, било кој може било каде да отвори компанија од бизнес интерес. Особено ако знаеме дека Бугарија е членка на Европската Унија, тоа се податоци кои што не се општо познати, до душа не се ни тајни, но сепак до нив не може туку така да се дојде и во овој момент не заборавајте дека Агенцијата за разузнавање под контрола на председателот на државата Ѓорги Иванов, кој што досега дава нескриена и отворена подршка на ВМРО ДПМН. Сметате дека вклучена е, имате ли некакви индиции? Не, немам индиции, јас не зборувам за службата како служба легално да биде вклучена, но одредени структури од службата веќе имавме и такви обвинувања од страна на кандидатот за председател, бидејќи одредени поединци од службата, користејќи ја позицијата која што имат во таа служба и средствата кои што имат на располагање, може да извржат да направат одредени разузнавачки действија кон внатре, иако таа е создадена да разузнава надвор, но може да биде злоупотребена и за одредени активности внатре во нашата држава да прибира податоци кои што може да бидат од голема корист на опозицијата. Немојте да им причинувате такви работи, бидејќи нашата чаршија знае се. Не, ние го знаем името на човекот, е општо познато. Вие слабо следите Facebook, верувам, но советникот на председателот, не кажувам конкретно на кое место е советник, е релативно познат на сите нас кои што сме од таа безбедностна бранша. Ги знаеме сите интриги кои што тој ги прави. Отворете ке Миленко Неделковски, тој постојано го прозива на неговиот профил, значи не е некоја тајна. Таму имаме одредена структура која што
од одредени мотиви работи спротивно на интересите на нашата држава. А како може да знае тајната служба дека некоја фирма отворила во Бугарија? Како може да знае? Многу едноставно, со разузнавачки методи. Имаме легални, значи, што следи? Полулегални тајни методи. А што следи? Методи. Значи, во Бугарија следиш кој таму регистрирал, не може да знае во Македонија. Таме, таа регистрирана во Бугарија, значи тоа значи бугарските служби се информираат. Фирма во Бугарија не е така. Да, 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 не одиме така. Мислам тоа е, мислам губење време затоа што мислам имплицира работи кои не ги знаеме и ти можеме да ги докажеме. Така зборуваме претпоставено се со една голема ограда треба нели да се зборува, но можеби сега пред изборие па во служба се ставаат и сите реално достапни, како да кажам, механизми, алатки. Од страна на власта неодговорно тврдам, дека власта не ги злоупотребува. Не посочив никого. Не посочив, да. Јас сум во пониските ешелони на власта, но имам комуникација со луѓето кои што работат и во МВР, и во армијата, па и во безбедност. И знаете дека тие не злоупотребуваат. Апсолутно тврдам. Особено со ваква сила. Не можете да имате, како што тврдам, да имате монитор над нив да тие служби, па нема да знаете. Јас зборувам за институции, не зборувам за поединци. Секој може ние да најдеме поединци кои што ќе направат одредено дело. Јас зборувам за институција. Друго е кога институција настапува со цел капацитет. Ја браните власта, мисля, че ни без аргументи. Добро. Ајде, јас сега ќе ја повикам колешката Јулијана Николовска. Ви споменав дека, а и знаете, вие сте информирани дека од попладнево во Министерството за правда се одвиваат тие преговори меѓу власта и опозицијата за законот за јавно обвинителство со кој се уредува нели статусот на СЈО, кој што е повторно, како да кажам, еден камен на сопнување меѓу односите власт опозиција, ќе се доближат ли нема да се доближат со цел да се донесе со двотретинско мнозинство, меѓутоа и да застанат и власта и опозицијата за едно такво решение кое што силно го очекува неговото носење и од страна на меѓународната заедница е силно очекувано. Јулијана Николовска, доколку ја имаме на линк, Јуле, како се одвиваат преговорите, дали дојдоа представниците од едната и од другата партија на состанокот? Добро вечер, Мира. Да, околу половина час веќе трае третата средба помеѓу власта и опозицијата за предлог законот за јавно обвинителство на во Министерството за правда. Внатре на средба со министерката Рената Дисковска се представници од ВМРО ДПМН и представник од ДУИ. Пред почетокот на оваа средба од ВМРО ДПМН рекоа дека очекуваат да се разгледуваат 65 амандмани кои ги поднесоа завчера. Нивниот представник вели дека 20 од овие амандмани суштински се однесуваат на предлог законот и допираат суштински работи, односно суштински делови од работата на јавното обвинителство и специјалното јавно обвинителство. Велат дека доаѓаат подготвени со аргументи, нивните барања и предлози се подобрување на севкупната работа во јавното обвинителство во државава, ке бараат зголемување на платите и ресурсите со кои што располагаат јавните обвинителства, не само специјалното јавно обвинителство, и имплементирање на меѓународната пракса и праксата од судот за човекови права во Страсбург во овој предлог закон. За тоа дали очекуваат договор по завршувањето на оваа средба од ВМРО ДПМН вела дека тоа ќе зависи од политичката прагматичност на министерката за правда и секако власта која што ја представува Рената Дисковска. Од ВМРО ДПМН нивните позиции беа и познати од предходно, бараат специјалното јавно обвинителство да биде одделение во рамки на јавното обвинителство и да запрат истрагите кои што се отворени по 30 јуни 2017 година, како што беше предвидено со првичниот закон за специјално јавно обвинителство. Исто така, тие сметаат дека специјалната јавна обвинителка Катица Јанева не треба повеќе да води оваа институција. Предходно, министерката Дисковска имаше средби со лидерите на Алијанса за Албанците и Движењето Беса и по оваа средба таа каже дека овие партии ја даваат поддршката за СЈО како независна институција и вели дека делот барањата на опозицијата преценели на ВМРО ДПМН се неприфатливи и дека тие треба да ги слушнат укажувањата од пред се од Европската Унија, кои вела дека е особено важно СЈО да продолжи да работи како независна институција со цел да се врати довербата во независното судство, независен правосуден систем
и дека тоа се црвени линии преку кои не може да се постигне. Знаеме сите дека овој закон е еден од клучните во рамки на реформската агенда на која што инсистира Брисел во пресрет на одлуката за доделување датум за преговори во јуни годинава. Овој закон се очекуваше да биде усогласен помеѓу власта и опозицијата до 1 април, кога парламентот заминува на пауза поради предизборната кампања, но шансите тоа да се случи се помали, бидејќи власта и опозицијата и појаве изјавите дадени во пресрет на оваа средба остануваат на своите првични позиции. Се очекува неколку часовна дебата и аргументирање помеѓу власта и опозицијата во текот на оваа средба. Ние остануваме овде, ке има изјави по завршувањето на разговорите и да слушнеме дали има некаков напредок. Јуле, јас ти благодарам. Исто една од отворените теми што се наметна денеска е тоа што, да речеме, ако председателот на Собранието Џафери рече дека дури двете партии да се усогласат и да има договор, дека тој ова тема или ова прашање ќе го стави, овој закон ќе го стави на гласање во Собранието после изборите, додека министерката Рената Тренеска-Десковска рече дека инсистира, сега ако смеам така да се изразам, да се интервенира и покрај тоа што нели собранието од понеделник се распушта, да се собере еден ден собранието за да се изгласа овој закон. Значи, се уште немаме тука договор дали ќе биде така или нема да биде така. Еве, што очекуваат новинарите, вие што ги следите тие активности? Па, очекувањата се поделени. Постојат можности доколку власта и опозицијата навистина постигнат договор, еден консензус дека овој закон мора да биде што поскоро донесен со цел да влезе во извештајот на Европската комисија кој што се подготвува. Тие ќе се договорат дека треба да се собере собранието, пратениците и да биде изгласан овој закон со двотретинско мнозинство, како што е предвидено со закон и со устав. Но стравувањата на председателот Џафери се дека доколку не постои комплетен договор, тогаш пратениците, доколку се соберат, би искористиле дебатата во однос на законот со цел да се води една предизборна кампања, бидејќи знаеме од 1 април стартува предизборната кампања за председателските избори. Така што очекувањата се дека доколку власта и опозицијата имаат цврст конечен договор дека ќе влезат во собрание и ќе го изгласаат овој закон со потребното мнозинство, дека тоа може да се случи. Ете, Јули, ти благодарам многу за ова вклучување во емисијата Само вистина. Како што рече, екипата на Канал 5 останува на терен со цел да ги проследи изјавите што ќе бидат после состанокот, а ние продолжуваме со нашите гости овде во студиото. Господине Никовски, не е основна тема САЈО и законот за јавното обвинителство, меѓутоа и тоа говори многу и ќе испрати многу добар, се надевам, позитивен сигнал кој власти и опозицијата се доближат околу ова прашање. Добар сигнал на конечно па и за политичката култура овде во земјата, култура на диалог и на градење компромиси се разбира. Што мислите вие како ќе резултира се тоа? Во прашање кога е правдата, треба све да се направи, секој што ќе греши, што ќе направи било какво кривично дело, да биде осуден. Било кој, од првиот до последниот во државата. Кај нас не е така. Треба да има не едно, пет специјални обвинителства кои е потребно, разбирате, што и корупцијата и криминалот во држава се на катастрофално ниво. Меѓутоа, ова специјално јавно обвинителство, кое беше, нели, така вонуставно, ако сакате... Зашто што... вонуставно се договорија сите партии за станот? Ама не може... Ама партиите, пржинскиот договор е вонуставен, разбирате. Не може партиите да бидат над уставните категории, над законите по земјата. Меѓутоа, тоа е назад и не може да гоменуваме. Меѓутоа, тоа специјално јавно обвинителство водеше селективна правда. Гонеше де-факто само една партија, која сега е во опозиција, претходно беше на власт. Никој друг. А селективната правда е злочин, разбирате, за кој треба се одговара. И јас потолно... Нели против функционирите јас... и така, знаете, два тројца са. Добро, мислам, тоа е. Дајте, сега се сети, разбирате, после две години, колку да нешто замачкат очи, разбирате. И тие пак се трнати на стране, колку што јас имам печаток. Значи... Опозицијската партија е апсолутно во право што е против
овие луѓе кои беа до сега на власт, да речам, во тоа специјално јавно обвинителство, и таа политика која водеа, и тоа не беше нив избор, беше малце поширок, и треба да се најде решение, зашто не оспорува и опозиција дека е потребно специјално некое посебно не тако орган кој ги води. Посебно да биде за висок криминал и корупција. Јас би им дал и по 10.000, разбирате, евра месечна плата, за да не зависат од никого и да можат навистина да гонат секој криминал. За жал, тоа кај нас не се случува. Кој ќе одиме на длабинска анализа, во точно во контекст, ја спомнам судиката која донесе драконски казни за 27. април. Имало телевизиски интервју, јас не го гледав такви работи, не гледам, али гледав сегмент еден, кога таа рече дека била длабоко уверена дека сите вклучени обвинети биле виновни и дека најтешка одлука и била ослободителната пресуда за Игор Дурловски. Зашто била најтешка сега? Не, кога одиме во анализа, не така. Во тоа наоѓате, значи, сега, така. Сега да го објасниме тоа. Значи, била најтешка, бидејќи била ослободителна, таа била уверена дека сите биле виновни. И затоа била најтешка, нема друго објаснување. Што значи дека пресудата некој друг ја донел? Ако таа била најтешка, значи мола да ја прифати. Велам, тоа е една индикација како човек се издава не сакајки. Сваќате? А Игор Дуловски, мислам, јас му честитам еве јавно, затоа што ризик огромен свати, прифати, разбирате, можеше 15 години да биде осуден. Меѓутоа, сватија властите дека Игор Дуловски е сепак еден наш амбасадор во светот и високо со неговата сопруга, или така, врвни амбасадори се, и дека такво нешто би било против интересите на власта и ќе биде еден силен против нив. Сметате од тие причини, не поради доказите, отсутство на некакви докази дека сторил така дејање, а поради тоа. Ајде, господин Ангелов, ако имате нешто да реплицирате и да одиме на друга тема. Таа била убедена дека е виновен, но немала доволно докази за да го осуди. Покажала голема доблес, иако интимно била убедена дека е виновен, немала материјални докази и го ослободила. А што да кажа дека добила ова ваше. Ама чекајте, што да кажа дека добила налог како да суди, видите, за туризам, за туризам, тероризам да судиш луѓе кои влегува во собранието, мислам, тоа е само по себе смешно. Тој во Норвешка Бровик, дека како се каже 75, 80 Бревик, уби 70 души, 21 година е осуден. А овие што влегува во собранието по 18 години, па видите. Влакно избегнато. Но да не очекуваме дека треба сега да имаме убиства. Но лично, ако мене ме прашувате, ми е драго затоа што Дурловски не е осуден, бидејќи јас пак сметам дека тој наивно влета во целата приказна од искрени патриотски мотиви. Не верувам дека бил свесен за пеколниот план кој што се кроел и водел зад сцената. Јас го сретнав во една прилика, ме реков, извините, ба, со терористи, јас не разговарам. После тоа го гушнав, разбирате, му честитав, затоа што... Тој не е терорист, зема... ослободен. Пред да заврши судењето, разбирате. Али ви велам, сето тоа судење, судењето за Мерцедесот, разбирате, тоа покажува дека е прогон некаков. Не може вие за Мерцедесот да дадете такви драконски казни. Сметате дека од две години колку беше казната дека драконска? Како не, 7-8 години са они другиот. А за тој другиот помошник за Мерцедесот што беше, да. Истиот купиле Србите, така. Ви кажа што значи тоа? Нашите го позаимувале на Албанија. Тој не е осуден за Мерцедесот. За начинот на кој што е правена постапката, да. Ќе се распине. Не, готово, така, и не сме вични, како се вели, правно не сме. Правда мора да има, правда мора да има. Меѓутоа, се што се прави во последно време од преспанскиот договор, начинот на кој е тој тука верификуван и се, тоа е све надвор од нашиот устав, разбирате. Тоа мора да се каже. Не може да закон, односно за промовирање на закон, да потпише некој друг освен председател. Така да велам. Оваа тема е актуелна, значи е секојдневна, бидејќи веќе од емисијата ни остануваат уште 15 минути. Јас ми прокоментирал сепак прилогот кој што го имавме, бидејќи овде можеме да видиме зошто ВМРО ДПМН е против ваквиот статус на СИО. Токму затоа што со новиот закон се предвидува СИО да остане самостојно, понатаму сакат да ги продолжат истрагите после 36.2017, што на ВМРО ДПМН никако не му одговора, а бидејќи господинот Никовски кажа дека се залага за правда. Абсолютно. Не гледам причина СИО да продолжи
Ама има да, закон, дали, има ли закон на СЈО? СЈО обвинува, не ама суди. Ама има ли закон? Суди. Има ли закон? СЈО обвинува, тоа не го дава. Има закон за, за СЈО, кој вели до тога, че до тога. Сега вие кате, ако баталите го, законите ги създават луѓето, законите се ама, менуват. Чекайте. Ама чекайте, законите да се почитува, дека се повлеш истата она катица, со која што си правеа шеги, кога беше поставена за начело на СЈО, излезе дека воопшто не била за подценување, бидејќи навистина успеа да направи неколку крупни работи во поглед на откривање на она највисока корупција и криминал од страна на власта. А зошто имаме случаи претежно, односно најмногу од ВМРО ДПМН, затоа што тие беа на власт и беа во состојба да вршат криминал. Опозицијата не може да направи криминал и кога би сакале, немат власт, немат допир до буџетски пари. Ама от сега панатаму ке имаат право нели да постапуваат и против власта. Новиот закон СЈО ќе може да ги гони и актуелните функционери. Видите, се зборуваше за 5 милиарди украдени евра. До сега нема доказ за 5 евра, разбирате. Не бидете тоа, сигурен дека нема. Може има и 10 милиарди. Ама до сега, да они две години работаат. Викаат 15 милиарди, 15 милиони евра потрошиле. Сите, се им беше на располагање. Не најдо криминал, разбирате. Има телефонски разговори кои беа нелегални. Како индикатор требаше се користат. И дори има право и како, како докази да ги користат. Не докажа. Разбирате, значи целта за беше за некои работи не докажа. Целта, ама нема така ништо, нема ни еден криминал, ако е криминал овој штаканиците во центар, ако е криминал овој Мерцедесот, извините, тогаш некој си игра со нас. И стопирање на Македонија на патот кон Европската унија, тоа е целта на опозицијата, според мене. Кој го крие? Се ево го тврди? Се ево го зборувам. Ама не докажа 2 години, 3 години, колку 4 години работи се. Да престане да постои во вакво. Ама 4 години се од генерале. 4 години работи се и не докажа. Ни еден криминал. Ни еден криминал доста работи се докажа. Ни еден криминал и зборуваме за висок криминал на тако наречениот белоколувратник. Знаете дека тој е најтежок за докажување. Видите, нема криминал кога имате специјално како нашето со сите права, кога сите и служат, разбирате, за недладене се докажува. Има ги има сите алатки во раце. Јас ви тврдам дека може или ќе кажат за недела дена. За недела дена сите алатки ги има, ништо не докажа. Па тогаш значи ако ништо не докажале, нити војднина ќе можат нешто да докажат ако нема криминал, зошто страф? Ама зошто криминал и корупција во државата има на застрашувачко ниво? Зошто страф кај ВМРО ДПМН кога сами рековте СЈО ако досега не откриле, што би откриле војднина? Зошто да не постојат? Селективната правда е злочин. До сега имавме селективна правда. Ама вие предмако рековте дека нема криминал од страна на ВМРО, не докажа. Не докажа. Ако досега не докажа, нема. А зошто мислите дека дека нема? Може да нема. Докажале за овие 3 години, зошто би докажале сега? Значи вие тврдите дека нема. Да и дадеме шанса да и тие да утврда дека нема, СЈО да свата дека нема. Видите. А ја 10 минути имам до крајот на емисијата, сакам еве опозицијата премногу време за СЈО, така. Значи сакав еве доаѓаат претседателските избори, има страхувања веројатно и кај двете партии сигурно дека повеќе на страната на власта, дека дали ќе се исполни или непотребниот цензус. Како и да е, но она што сакам да го прашам е тематиката што ќе се користи веќе еве изборната кампања почнува од понеделник, сигурно дека тогаш велат на политичарите им е се дозволено. Така, така викаат по изборна кампања и да лажат, дуриете тоа, така е за сите избори на секаде. Еве, господин Ангелов, што мислите вие? Сигурно дека преспанскиот договор ќе биде една од темите и она што власта го направила. Дел од опозицијата представници, високи представници, велат дека не знам, ќе се обидат тој процес ако може да го вратат назад. Можно ли е сега? Никој не кажа така, јас го слушав внимателно дуелот помеѓу премиерот и Мицкоски, тој во ниеден момент не кажа така, туку зборуваше нешто дека тие не биле талибанци, одлика на талибанците било да го рушат она што е создадено од предходниците. Мене тоа ме асоцира на нешто друго, бидејќи тие не се талибанци, по аналогија нема да рушат нешто што досега изградено, а една од тие работи е договорот од Преспа, така што ВМРО ДПМН така зборува и за законот за територијална организација дека ќе го поништат кога ќе дојдат на власт, па тој остана 11 години, има страшна соработка со Дуи и со Али Ахмети, дури ги амнестирај случаите опфатени, така наречените хашки случаи, така што и по изборите еден убав ден, кога ВМРО ДПМН ќе се врати на власт, се надевам дека тоа ќе биде малку подалеку војднината, тие нема да го чепнат договорот од Преспа, напротив, тој ќе продолжи така да функционира, бидејќи нуди влез на Македонија во Европската унија и во НАТО.
Еве, господин Николски, вие сте биле дипломати долго време и ви велите еднаш дипломација кош дипломат. Што мислите вие? Договор, може ли ваков меѓународен договор да биде вратен назад на ревизија? Апсолутно, нема ништо, не е тоа Библија, разбирате. Мислам дека и кандидатката за председател и Мицковски се внимателни во своите изрази, меѓутоа основното кај нив е што не го прифаќа тој договор и мислам се апсолутно во право. Дали ќе го поништат господине Николски? На тоа одговорете. Оставите се овие. Никој тоа не може да ми одговори затоа што не се тоа филозофски. Вие што мислите? Вие, јас вас многу ве почитувам и ве следам редовно. Добре. Вашата перцепција каква е? Вашата субјективна перцепција. Еден ден ако ВМРО-ДПМНЕ дојде на власт, дали ќе го поништи овој договор? Видите, не се прави, не е опрашање поништување, сваќате? Укинување. Укинување, непочитување, не заборавајте да ја потсетам може дека да во да чекајте, во 95-та година, исто така двајцата министри за внатрешни работи на Македонија и Грција потпишаа еден договор кој се вика привремена спогодба. И тогаш, како и сега, текстот беше американски. Овој договор од Преспа не е грчки текст, а е американски текст, да бидеме јасни тука. Тука нема никаква дилема. И што се случи со тој договор? Тој договор беше апсолутно во корист на Грција. 90% имаше само две работи за Македонија. Да не, дека не призна како држава, тоа беше неизбежно кога тогаш. И второто беше да не, попречуваат во интеграциите. Нешто кое што не го почитува. Не го почитува. Добивме и судска пресуда, добивме. Шо вика американците, французите, та судска пресуда, вика мислењето на судот. Судот не дава мислење. Значи, тој договор се отиде во... Значи, суровата реалност нема врска со правото. Тоа сакате да го кажете. Тоа не е спорно. Силата доминира. И тоа, мислам, нема никаква дилема. Ние сме мала држава, ама со големо срце. Али треба да имаме достоинство. Дека имате достоинство и дека имаме срце, ќе се бориме до крај. Имаме зашто... сите ние во немаме, о, сега капитулиравме во Преспа. Значи, мислам... ваше право. Значи, знаете... оваа власт очигледно стои за тоа, вергла со едни исти аргументи, Европа, НАТО, странски инвестиции, и дека тоа е начинот како Македонија да преживе и да напредува. Па нека погледа Србија. Чекајте, чекајте, се јас зборувам. Која е алтернативата, чекайте, господин Николски? Србија има став на собранието, декларација, дека нема членство во НАТО, не сака да влезат. За ЕУ се кандидат преговарат и така натака и така натака. Значи не се ченга на ЕУ. И уште чекајте. И уште поглавје има затворено тоа. Да, да, и уште ќе преговарат уште 15 години веројатно. Може да и повеќе, може како и да паше да не ние. Може слично да биде. Предмината година, за мината година уште нема фиксни показатели. 2,8 милиарди долари има странски инвестиции во Србија. Предходната 16-та 2,3 милиарди долари, значи тоа е за 20% отприлике помалце во евра. Ни НАТО, ни ЕУ, значи да не се лаже меѓу себе. Овај меѓународниот капитал не бара да се ченга на НАТО и ЕУ, бара да се една земја која има многу, мислам, средено стопанство со сите, мислам, оние салтанати и норми кои се потребни. Нашата земја значи, се закрнуваше опасност од Да. Значи, сите тие аргументи кои се изнесуваат не се точни. И кој ќе дојде новата власт, ова очигледно нема да ги промени, ќе минов председател, кој со така не го признава, хвала му на Господ, тој договор, има начини како да се тоа на одреден начин, разбирате, дезавуира, да се стави ад акта, да не се почитува. Лично веќе кажам и пред јавноста дека мислам дека ќе биде скоро невозможно да го смениме името на државата за меѓународна употреба, а тоа таа несреќна Северна, затоа што зад неа стојат НАТО, ЕУ, неќе не примат во НАТО веројатно на брзина, во ЕУ да сме живи здрави за 15 на 20 години. Значи тоа ќе биде многу тешко бидејќи тоа е влезено. И тоа ќе биде нашиот хендикеп. Меѓутоа уставот зависи од двотретинското мнозинство. Меѓутоа, сето оно, затоа што уште многу малку имаме, уште 3 минути, сакав околу двотретинското мнозинство. Само да ви кажам, дека сето оно што де факто е срамно за нашо, е капитулански и предавнички, што ние де факто се испаднавме една маса, неартикулирана маса, која нели ја прачо, сака е прекрасуваат и се. Само ќе ја прочитам што напише главниот уредник на Нова Македонија во саботниот Вестник, вика,
Ни го сменија името, ни го сменија уставот, ни ги применуваат институциите, ни го сменија лични документи, регистарските таблички и мињат на трговските брендови. Ма ни сменија се што можеше да се смени. И тоа не е мешање во внутрешните работи. А пази богати, ние не смееме да зуцнеме на кој јазик зборуваат македонците во Грција. Значи, ние се доведовме во една ситуација да не сме ни, разбирате, не знам, како да сме колонија. Тој е уредник на Вестник, ви го кажавте, кога е некој врвен авторитет. Не, не, го читам само така. Тоа е моето мислење. Ама тоа е точно. Не е тоа точно. Тоа е точно. Тоа е точно. Кој е точно? Ова свеш го прочитав. Македонскиот јазик е сега на вистина бетониран секаде во Скопје. Каде бетониран? Македонците зборуваат на македонски. А претходно не беше бетониран? Во Северна Грција има граѓани кои што зборуваат и македонски јазик. А зашто не го каже тоа премиерот? Премиерот, зашто не каже Дидин Дас? Затоа што го почитува во ова фаза договорот. Значи, према договорот нема такви, значи. Према договорот нема. Вие премногу очекувате, полека работите ќе се релаксират во следниот период. Не, не, не. Државата нема да отиде никаде, нема да пропадне. Ние македонците, најголема опасност за нас е и селувањето надвор, бегањето од откуда. А што мислите, ќе влеземе во Европската унија, ќе се намали? Продолжи, но доколку се покачат платите, а за тоа треба странски инвестиции, а за нив треба НАТО и Европска унија. Па ви кажа, во Србија 3 милиарди стигнале. Ајде, не инвестира во држава која што може. Ама 3 милиарди во Србија. Уште 2 минути, уште минутка, еве имаме околу ова бројка со двотретинското мнозинство, дали бројката 8 станува многу битна кога се во прашање двотретинското мнозинство, па се партиите по, нели, посегнуваат по таа осумка. Видите, идејата и перспективата Македонија да влезе во Европската унија, јас апсолутно поддржувам и треба да направиме се, зашто сите тие реформи кои наметнуваат се наш интерес, не се нивни. Меѓутоа, шансите да влеземе пред 2032, 3, 5, нема шанса. Нема шанс, разбирате. Црна Гора, 600.000 луѓе, без никакви проблеми со соседите, разбирате. Све расчистено, почна да преговара 2012 година, најрано ќе ја примат во 25, значи, после 13 години. Ние уште не почнавме. А да, дека почнеме, така, дозволете, да почнеме во јуни, а да почнеме во јуни, ќе биде исклучително тешко. Јас посакувам да добиеме датум за преговори, што тоа е во интерес на државата. Така. Меѓутоа, шансите да го добиеме, тоа не се ни 1%, разбирате. Тоа се ваши проекција 100 години однапред, таква стратегија државна ние треба да имаме за државата. 20 или 25 години не се толку многу, но јас сум оптимист и верувам дека ќе биде многу побрзо од она што вие тврдите. Океј, тука е крајот на емисијата. Ви благодарам што бевте дел од Самовистина и благодарност на гледачите за вниманието со кое не следеа. Довидување.